Со консензус се донесе препораката да средните училишта во Полошкиот регион, во Тетово и во Гостивар, од 1 септември наставата ја започнат онлайн и да тоа биде препорака за првите две недели, а понатаму, согласно тоа како ќе се одвива ситуацијата со бројот на новодиагностицирани случаи и ситуацијата во болниците, се носат одлуките за понатаму. Дозволете да образложам дека една од главните причини да се донесе ваква одлука е ситуацијата во болниците, поради тоа што се сепак преоптеретени, еве пациенти се сместуваат од Тетово и Гостивар во Скопје,